Мариупол, освен руска војска, нема никој. Тишина. Од фабриката Азовстал ги извлекоа со автобуси последните 264 преживеани војници на злогласниот полк Азов, како во Рачиново во 2001. Само што овие војници не одат во слобода, туку во руско заробеништво. Ќе им судат Русите. Меѓу нив има многу платеници од слободарските и хумани НАТО држави. Инаку, Путин е уште на умирање. Ако веќе не е умрен. Ако веќе не е умрен, а не знае, зашо медиумите од прекрасниот НАТО свет сѐ уште не го известиле за тоа, нели? И среќа е да ви кажам што Путин ја губи војната. Толку ја губи што Финска и Шведска од страв побрзаа да влезат во НАТО, нели? Ако ние, на чело со Славјанка, им дозволиме да влезат. Оти сега, ха-ха-ха. Абе, сега и ние се прашуваме како НАТО сила, бе. Славјанка одлучува. А можно е да одлучи да влезат? И тогаш НАТО ќе се гордее со новото мнозинство. А Путин, како тазе умрен, ќе лежи со скрстени раце во Кремљ и никој нема да знае што ќе направи следно. Како и до сега што не знаеше, впрочем. Ама едно се знае. Путин ја губи војната. И се знае уште нешто. Ама тоа не е баш во мода да се каже во прекрасниот НАТО и ЕУ свет и кај нас. На нашиве супер слободни медиуми, кои исто така објективно информираа дека Русите се лузери. Никако да кажат дека ќе има глад во септември во сред Европа. И ќе нема греење зимава за развиениот победнички ЕУ свет, оти житото во Украина годинава, за жал, не роди. А овие рускиве лузери и губитници, абе, лузери, бе, произведоа илјадници милиони тони жито, бе. Оти Путин и така ќе ја загуби војната, па од тага си рекоа, барем леб да имаме да јадеме така поразени, уништени. И барем ќе се грееме, оти ни остана бајги гас, нели? Тешко е кога си поразен воено како Русија и кога ти е Путинот умрен, а имаш премногу жито и гас, многу е тогаш тешко. Ќе мора да го продаваш гасот и, нели, житото на милиони црнци во Африка, на милијарда и кусур Кинези, на скоро милијарда Индијци, на јужноамериканци. Ама џабе ти е, бе, ко си лузер ко Русија, бе. Овие 3 милијарди луѓе и држави не се важат, бе. Тие не се меѓународната. Не се тие меѓународната, важни се само оние во ЕУ и НАТО, тие се меѓународната заедница, други се ситна боранија, 3 милијарди што се на светот. А ЕУ и НАТО се битни, тие држави. Тоа е цивилизацијата и напредниот свет. Други, бе, не, други, бе, везе нема други, бе. Све започнало од Колумбо кој ја открил Америка, бе. Нема везе, бе, тоа претходно не постоело ништо, бе. Ништо не постоело. И само тие од НАТО, ако кажат дека си умрен или лузер, тоа се важи. Ете, толку треба да знаете. Владе? А тебе? Лесна ти земја. И ако случајно се вратиш од умрените, ќе дознаеме брзо. Или ќе чуеме. Финците може да ни јават. Или Пољаците. А може и Бугарите да ни јават, еј. Они се обично баксузи во ситуации кога демократскиот запад тврди дека Русите губат некоја војна.